За малодушноста во молитвата и за милостината. Не биди малодушен во твојата молитва и не занемарувај ја милостината. Книга Мудрост Сирахова, 7 глава, 10 стих. Овој стих ни открива две основи на духовниот живот: истрајната молитва и делотворната љубов. Човек лесно може да падне во униние кога не ги гледа веднаш плодовите од својата молитва. Но Бог ги слуша и тивките воздишки, како што вели свети Григориј Богослов. Малодушноста ја вене душата, ја избледува молитвата и го гасне огнот на надежта. Но мудроста е во тоа да останеме истрајни, дури и кога срцето е уморно. Делата на добрината и на милостината ја утврдуваат нашата молитва, затоа што верата што не се преточува во љубов, станува празна. Кога човек се труди да прави добро и да се моли со доверба, тој расте во смирение, а Бог го укрепува и го води. Таквата истрајност го преобразува и донесува мир во неговата душа. Не биди малодушен во твојата молитва и не занемарувај ја милостината. Книга Мудрост Сирахова, 7 глава, 10 стих.